Сите можеме? Почитувани претставници на медиумите, дозволете да ви дадам изјава по повод објавениот видеоклип на Нетпрес и на некои други портали во врска со изјава снимена каде што се слуша мојот глас. Сакам да информирам целата македонска јавност дека разговорот е точен и да, целосно свесно ја дадов и оваа изјава дека ќе има пукање. Впрочем, знаејќи ги сите оние сценарија кои што во минатото се имаат правено против мене, знаејќи дека некој е подготвен на оваа работа, сосема нормално, на крајот на овој прес ќе ви кажам како тоа на однапред осознаено целото се реализираше. Целта на разговорот, вака знаејќи дека е со одредено сценарио, дека ќе има пукање во иднина, апсолутно се однесува на првиот дел од разговорот, од кој што не бегам и целосно е даден со мое знаење и со моја намера. Очекувајќи, после тепање на пратеници во парламентот, очекувајќи тепање на опозицијата надвор од парламентот и газењето на својот сопствен народ, истовремено потсетувајќи ве на изјавата на Никола Груевски и писмото кое што беше пуштено за конечно уништување на опозицијата, сосема нормално е да очекуваме дека по нас може и да се пука. Кога некој, без воопшто да води грижа дека тепа бивши претседател на државата, бивши премиер на Република Македонија, дека тепа потпретседател на Социјалдемократскиот сојуз и актуелен градоначалник на Струмица, воопшто не е за неочекување дека истиот тој и во иднина може и да пука во таа опозиција. Сакам да знаете дека денеска поднесувам кривична пријава за неовластено прислушкување и неовластено снимање на разговор против непознат сторител, а јавно ќе кажам дека на вистина уредникот на Нетпрес или новинарот на Нетпрес можеше и да се представи и да ја добие целата оваа изјава, како впрочем и денеска на вас што ви ја давам. Сакам целата македонска јавност да знае дека не бегам од оваа работа, заради тоа што како еден од првите луѓе на опозицијата и реално очекувам во иднина некој да пука во опозицијата. Никаде во ова што го објавуват не кажувам ќе пукаме, дека ќе се пука и дека ќе има пукање. Апсолутно, ако го дадат првиот дел од изјавата, која што е дадена по телефон, ќе знаат во која констелација. Во прилог на целото ова, и покажувам овие докази. Овој телефонски број, кој што го гледате овде, е оној кој што ме бараше во периодот каде што е нотиран. Вторник, 19 часот и 33 минути. Каде што, после неколку јавувања, пуштив порака. Во Скопје сум на состанок, не можам да зборувам, подоцна побарајте ме. Во 19:33 вели: „Јавете се што можете.“ Или „Јави се што можеш. Поздрав.“ Веднаш после тоа прашувам: „Кој е?“ Вика: „Претседател на СДММ Крива Паланка.“ И овде завршува писмената комуникација. 19:39. Јас оваа личност ја барам истиот ден во 20:56 минути. Повеќе од 2 часа. Кога проверив дека не се работи за вистинскиот претседател на Социјалдемократската младина на Крива Паланка, кој што апсолутно и го знам и му го имам меморирано неговиот телефон. И од тие причини апсолутно знаев дека некој подготвува вакво сценарио. Ваквите монтажи кои што некој се обидува и порано да ги прави, и со живи луѓе и со слични работи, и оваа работа нема да им помине. Ниту пак некого ќе го скршат или обесхрабрат. Не бегам од оваа изјава, стојам за тоа реално и се плашам дека во иднина ќе биде пукано врз опозицијата. Оној кој што се дрзнал на ваков начин во очи на целата јавност, кои што можеа да ги видат снимките, како се влече, како се тепа македонски пратеник во симболот на демократијата во едно демократско општество, во македонскиот парламент, во главната сала за пленарни седници на парламентот. Оној кој што се дрзнал да гази врз својот народ со максимално опремена полиција. кој што се дрзнал да удри пендрак врз Бранко Црвенковски како поранешен претседател на оваа земја и поранешен премиер на оваа земја, кој што се дрзнал да удри пендрак врз градоначалник актуелен на Струмица и член на највисокото раководство на опозицијата, не е за неочекување дека истиот тој во некој нареден момент и ќе пука по истата таа опозиција. Зашто истиот тој е оној кој што го пушти јавно писмото дека треба до крај да се уништи опозицијата. И денеска, како што и вам ви давам изјава, ќе дадам изјава на секој кој што ќе се представи и ќе го кажам она што го носам во моите мисли, во мојата душа. И апсолутно не бегам од таа работа. Ако се јавеа од Нет Прес и се представеа, ќе ја добија целосно истата изјава. Сакам да кажам, со овие докази кои што ги подготвив, јас се надевав дека ова ќе излезе некаде сосема пред Нова година. Но јас сум подготвен и еве денес ќе ги презентирам сите докази пред вас. Како се одвиваше целото ова сценарио, ама пуста моја мака, но истовремено и моја среќа, ова и порано ми го имаат правено. Така да денеска се фати стаорецот во фак.